Како што најавивме, денеска го возиме новиот Land Rover Discovery Sport. Прекрасен зимски ден и прекрасно возило со кое ќе поминеме повеќе километри за да видиме што е ново кај Discovery Sport. На прв поглед, не е ништо. Ако подобро се погледне од близку, изгледот на Discovery е ист. Но, ако се обрати поголемо внимание, тогаш може да уочиме нови светлосни групи кои се направени со LED технологија, сега не може да ги регистрирате поради сонцето, нове браникот како и маската на ладилникот. Но, од Land Rover велат дека вистинската вредност на новиот Discovery е под карасеријата. Велам нов Discovery, не е рестайлинг, бидејќи првата генерација излезе пред 5 години и тогаш ја возевме на Исланд. Но, сега има преку 3.500 преработени позиции кои укажуваат на потполно нова генерација, поставена на основа на Evoque, Range Rover Evoque, но има одредени преработки за да се одговори на техничките потреби на Discovery Sport. Главните преработки на подвозијето, кое е позаимено, како што реков, од Evoque, се направени не само поради теренските карактеристики, туку и поради архитектурата на багажникот. Во кого? Секој нов Discovery Sport има дополнителни две седишта, кои многу лесно се креваат. Но, нас не интересира какви се седиштата на вториот ред, а после ќе се вратиме на третиот. И како што гледате, сосема удобно седам. Задните седишта може и да се поместуваат по должина и секако може да се подесува и нагибот. Но да се вратиме на третиот ред седишта. До нив се доаѓа со спуштање на наслонот и со тргање на седалките. И ве гледате колку малце простор има за влегување внатре. За да влезе возрасен човек и да седне на нив, тогаш би му требале сериозни вештини од гимнастиката или добро познавање на јогата. Кога ќе се сместите на возачкото седиште, се ви станува јасно. Обкружени сте со благородни материјали и квалитетни материјали, а технолошките решенија во внатрешноста се интересни. Вака, на прв поглед, повеќе мислите дека се наоѓате во Range Rover отколку во Land Rover. Возачот е во контакт со автомобилот преку волан кој неодоливо подсетува на оној од кај Range Rover, иако пишува дека сте во Discovery. Додека сите манипулатори на воланот се направени да функционираат на лесен допир. Тоа беше првиот впечаток за внатрешноста на Discovery Sport. Морам да кажам дека сите површини во внатрешноста се направени од квалитетни и меки материјали. Секаде каде што ќе допрете, чувствувате допир на премиум сегмент. Високата технологија покрај тоа што е имплементирана на централната конзола и пред возачот на инструмент таблата, ја имаме и кај ретровизорот. Ова прв пат го видовме кај Range Rover Evoque минатата година, но во Discovery Sport со еден мал покрет на раката го претварате ретровизорот во камера која ви покажува што се случува зад возилото, што е од големо значење при безбедното манипулирање на возилото. И сега да видиме овој премиум сегмент како се однесува во возење. Па, време е да почнеме.
кога сте задуправувачот на Discovery Sport, се чувствувате надмено. Бидејќи високото седење, прекрасните материјали во внатрешноста и многу добрата звучна изолација ве прават да имате едно посебно чувство додека го управувате Discovery Sport. Мојот впечаток е дека во секое време ве надгледува високата технологија и затоа се чувствувам многу опуштено. Покрај големиот простор кој се наоѓа околу мене, можам да се пофалам и на ергономијата. А кога сме веќе кај високата технологија, тогаш морам да наговестам дека таа е секаде околу вас и ви служи да се чувствувате навистина добро. Но, ова возило има многу таленти. Не само да се вози по асфалт, туку и на пат со свијоци и се разбира во име на неговиот бренд Land Rover, тој мора да има и добри офроуд карактеристики. Мене ме интересира како ќе се однесува Discovery Sport на криволест пат, бидејќи на рамен пат е вистинско уживање да се вози во него, како да се возите во вистинска лимузина. И веднаш се забележува дека во свиоците тој се навалува малку повеќе отколку што очекував. Ја нема онаа цврстина и крутост како што би требало да биде. Се извинувам, морав да закочам, бидејќи на тест возилото имаме летни пневматици, а видовте имавме малку снег на патот во Осојница, така да некев да ризикувам. И повторно доаѓаме до Осојница. Влегувам во свиокот со некои си 60 на километри на час, ја чувствувам електрониката дека одлично ги контролира тркалата, но сепак не смеам да се опуштам поради летните пневматици. Реков дека очекував наклонувањето во свиоците да биде малку покруто, како кај, да кажеме, германските спортско корисни возила. Очекував, бидејќи се под ист кров, да се однесува и како Jaguar овој Discovery Sport, но сепак тој има своја персоналност. Покрај наклонувањето го чувствувам и работењето на дволитарскиот турбодизел од 150 конски сили. Тој е впарен со 9 степен автоматски менувач кој извонредно лесно ги префрла преносите, но и има добра соработка со дволитарскиот мотор. Но морам да кажам дека агилитетот на моторот, иако има 360 Н. метри вртежен момент, не е задоволителен. Тоа е поради малкуте конски сили, само 150, а доколку би имал нешто повеќе пари, би го купил најсилниот турбодизел од 240 конски сили. Но и да се влезе во оваа игранка, не е ефтино. Бидејќи ова возило чини 69.000 евра. Се разбира со сите давачки, но 69.000 евра, тоа е цена која може да ве однесе и во премиум сегментот, односно да се купи Range Rover, па макар и најмалиот. Но Land Rover Discovery Sport вреди за парите, бидејќи има изразена персоналност, не само име, па дури и во ова управување во кое избегнувам дупки, тој се однесува зрело. Само чувството на наклонување е оставено да делува на возачот, но тоа е само чувство, додека управувањето е прецизно и малку воздушесто. Како што веќе реков, Land Rover Discovery Sport има и многу добри теренски способности поради електронските пресети на возење кои ги има вкупно 6. Јас нема да одам на терен, бидејќи е преголем ризик во зимски услови да се иде со лепни пневматици на терен. Но, судејќи според предходната генерација која имам возено
пред 5 години, можам да кажам дека теренските способности се на ниво на името на марката. Еден вистински Land Rover. Discovery Sport е возило наменето за сите сладокусци. На отворен пат се однесува зрело, моќно, но и суверено. Додека на пат со свијаци нагласено е навалувањето на каросеријата, која пак не влијае врз возните својства. Но чувството во кабината е малку поинакво. Исто така и управувањето е можеби преддимензионирано. Ви треба многу мали покрети за да фатите свиок, што во принцип возачите на спортско корисни возила не се навикнати. Исто така се чувствува дека е возило за сите намени и може секој да го вози. Многу лесно се привикнувате и на ергономијата, но и на возните својства. Економичноста не му е силна страна. Ние забележавме просечна потрошувачка од 10,4 литри на изминати 100 километри. Тоа беше се што подготвивме за денешното издание на Автомагазин. Ви благодарам на вниманието и се гледаме за 7 дена. До гледање!